Добри вечер, почитувани гледачи, добре дојдовте. Што мисли народот на телевизија Стар? И вака веќе априлски, веќе во период кога започнавме со типично пролетно време, нешто ново и нешто актуелно ќе биде она што новото време, поубавото време носи и за јавното претпријатие ИСР и за сите нас. И добре од време на време, на периодично да ги имаме првите луѓе од јавното претпријатие ИСР, бидејќи секојаш има активности, секојаш има прашања од ваша страна, и секој ден тоа се покажува и во нашата емисија Проблем или песна, се јавувате, но сега да направиме еден пресек на тоа каква е ситуацијата во моментот и што со овие први пролетни денови на некој начин предизвик. Нешто гледаме секојдневно нели околу нас, кој е предизвикот за јавното претпријатие ИСР, но има работи кои што не ги гледаме и тие ќе ги слушнеме од нашиот вечерашен гостин, директорот на јавното претпријатие ИСР Александар Арсовски. Господин Арсовски, добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, Тони. Благодарам за можноста да се обратам пред нашите сограѓани и од прво лице да слушнат кои се активностите и работните задачи кои што јавното претпријатие ги работи и ќе ги работи во идниот период. На прв поглед и на прва онака погледнато ми се чини дека вака кога се подобрува времето, сите велат се отвара фронт за работа и веројатно на многу полиња. Сега ново ќе биде уредувањето на градот, малку повеќе зеленилото, па ќе се бара косење ваму таму. Дали има предизвици кои што се јавуваат со овие први поубави денови за јавното претпријатие ИСР? Дефинитивно, топлите температури, односно зголемувањето на дневните температури, ја зголемува и потрошувачката на вода. Меѓутоа, јавното претпријатие поседува стручни луѓе, поседуваме една современа филтер станица со која што и гарантираме на нашите сограѓани дека ќе имаат квалитетно и стабилно водоснабдување и во периодот кој што следува. Спомнавте косење, значи работната единица паркови и зеленило не е престанала да работи и во претходно есенскиот и во зимскиот период. Таму имаше сосема еден друг тип на активности кои што ги вршеа, односно кастрија и сечеа ризични дрва кои што предизвикуваа опасност за населението и за инфраструктурата. Меѓутоа сега, како еден парадокс, почнавме со косење на парковите и на зелените површини крајот на месец февруар. Тоа значи дека оваа година дефинитивно ќе има многу повеќе работа за луѓето кои што се вработени таму, а во овој период размислувам и правам реорганизација за да се зголеми бројот на извршители таму, бидејќи како што кажав сезоната почна многу порано, а парковите површини се зголемуваат. Имаме неколку нови паркови, еден голем парк кој што за многу кратко време ќе биде ставен во функција, булеварот Партизанска кој што има разделно зеленило на повеќе од 1 километар. Тоа се паркови површини кои што се предвидени согласно нашата програма за работа и за одржување во наредниот период, а аналогно на тоа го организираме работниот потенцијал кој што располагаме за да не бидат и тие работи навремено завршени. Ќе ги опфатиме сите активности со она што ние како граѓани и новинарите и медиумите го забележуваат секојдневно. Јас би сакал да започнеме можеби со она што е забележливо. Вчера, денес како одев на работа, забележав на 2 места интервенирано на улицата кај полицијата некаде. Од Промајата надолу Борис Кидрич, мислам дека беше улицата, неколку дефекти во последно време. Ова го споменувам од аспект не само од интервенциите и како се справувате со дефектите, но и од аспект дали тоа е некаков аларм дека навистина можеби посистематски треба да се зафатите со водоводната мрежа таму кај што се појавуваат такви дефекти. Овие два примера и други ќе споменете, предпоставувам. Ние како јавно претпријатие, согласно нашата програма за работа и согласно капацитетите со кои што ги поседуваме, за една календарска година успееме да сработиме и да реконструираме некаде околу 10 улици. На нив вршиме целосна реконструкција на водоводна и на канализациона мрежа. Остатокот согласно програмата за уредување на градежно земјиште на дел од други некои улици, општината распишува јавна набавка и таму влегуваат приватни оператори кои што исто така пред да се изврши асфалтирањето и уредувањето на тротоарските површини, влегува фирма која што го променува водоводот и канализацијата на тие површини. Можам да кажам дека тоа станува збор за повеќе од 15 улици на кои што во период од една календарска година се променети водоводните и канализационите линии. Далеку од
Тоа не е бројка на улици која што е занемарлива, значи станува збор за 15 улици, меѓутоа дотраената и застарената водоводна мрежа на територијата на цела општина е далеку поголема и затоа со ваквото темпо не треба да се сопре, напротив треба да се продолжи и доколку се интензивираат ваквите работни активности за период од неколку години, најголемиот дел од водоснабдителната мрежа на општина Штип ќе биде реконструирана. Со самото тоа ќе бидат намалени и дефектите. Спомнавте на неколку позиции, значи тоа се стари дотраени линии. Последни што така се забележителни беа, мислам. Тоа се стари дотраени линии кои што датираат од 60-тите години, најчесто станува збор за азбесни или поценкувани цевки кои што пред се тешки за работа, тешки се за да се лоцира каде точно е настанат дефектот и се случуваат последователни дефекти на една иста линија. Значи имаме дефект, го санираме, после неколку часа се јавува ист дефект на истата линија на оддалеченост од само 10 метри. Тоа беше изгледа примерот последниот од вчера, ако не се лажам, ова улица. Исто на улицата Христијан Карпош, а така многу често ни се случува и на улицата Борис Кидрич, кој исто така е рак рана за градот. Дали тоа значи дека во најголем дел дефектите се последица таму кај што не е сменета, не е обновена водоводната мрежа? Тоа е еден и единствен показател за најчесто вакви последователни дефекти на една иста улица. Нашите од службите многу често знаат да кажат дека после првата или втората интервенција на одредена линија таа почнува сама од себе да работи и со континуираното варирање на притисокот во цевките, движењето на тешката механизација по улиците знае да направи чести дефекти. Споменавте дека не треба да се плашат граѓаните за водоснабдувањето, но ова се само првите потопли денови. Веројатно јуни-јули ќе дојде. Има ли стратегија и план јавното предпријатие за ситуации кога ќе имаме зголемени температури, кога ќе имаме можеби намалено ниво на вода во бунарите и слично? Каква е стратегијата и плановите за такви ситуации, бидејќи секош може да очекуваме определени суши, определени проблеми? Анализите покажуваат дека и претходните години општина Штип е зафатена од топлотни бранови, температури над 44-45 степени. Како што кажав, поседуваме една најсовремена фабрика за вода или филтер станица за вода, на која што капацитетот е 300 литри во секунда. Претходните години анализите покажуваат дека максимум искористеноста е до 250 литри во секунда и тоа само во оние пикови кога потребите биле толку големи. Поради тоа општината инвестира и гради нови примерни водоводни линии, можам да спомнам линија 2, која што во голема мера го растерети водоснабдувањето на ниска зона на линија 1 и сега дури имаме можност со изградениот бајпас на линија 2 во моментот кога линија 1 ни е под дефект, поголемиот дел од градот да не го оставиме без вода како што е било во минатото, туку и тој дел од градот да има вода благодарение на изградената нова водоводна линија 2. Тоа го говориме, знам дека често се говореше некои линии кои што се прават меѓу повсеките места, на пример беше и проблематично и Три чешми, таму дали е сега решено, затоа што постојано се споменуваше, ми се чини дека има проблеми, па со оваа линија веројатно проблемот е надминат. Споменавме пролетни активности. Поотиња од страната со жардинерите и со хулиганството. Иако тоа е само еден дел од хулиганството, да видиме што презема јавното предпријатие, што може да презеде, бидејќи имавме снимки. Се гледат често пати, се случува такво нешто, колку е моќно, колку е немотивно јавното предпријатие да се спротистави на хулиганството. Видите, вработените во јавното предпријатие и покрај сите работни активности кои што го имаат и големиот обем на работни активности кои што ги извршуваат, најдоа време и го оплеменија централното градско подрачје преку поставувањето на тие сакси со украсно цвеќе за кое што ефектот нивен доправа требаше да биде виден. Меѓутоа за жал многу често имаме снимки, многу често имаме девијантни појави. Можам да кажам дека досега
преку 80% од поставените сакси на по кејот на коритото на реката Отиња беа мета на вандалски чин и на вандали. Тежок збор е вандализмот, посебно кога станува збор за малолетни деца кои што се по 13, 14, 15 години. Можам да кажам дека јавното предпријатие и понатаму ќе ги обновува и нема да дозволи Централното градско подрачје да нема убава хортикултурна слика и зеленило, но исто така сакам да апелирам до родителите, бидејќи спомнав дека тие се малолетни деца, да разговараат, да апелираат, да кажат дека тоа хортикултурно разубавување преку садењето на тие цвеќиња се еден домакински чин, еден домакински гест, како и што секоја фамилија гаи и одгледува во својот дом по некое такво цвеќе, значи да се грижат за нив, во ниеден случај да не посегнуваат и да ги уништуваат. Може ли да помогне евентуално тоа поставување на камери што се најавуваше или пак не сме многу моќни? Ќе може да помогне, не ги знам точно законските регулативи, спомнав дека тоа се малолетни деца, ќе се детектираат, меѓутоа ние ќе останеме на ставот дека секој таков вандалски чин за кој што имаме доказ ќе биде пријавен до надлежните институции, потоа согласно законските можности ќе оставиме институциите да делуваат. Сакам да кажам уште еднаш, односно да потенцирам дека иако се малолетни лица, доколку бидат детектирани, доколку поседуваме видеоснимки, нема да бидат поштедени, ќе бидат доставени до надлежните институции. Говоревме за тоа дека скада системот практично на некој начин ќе значи ќе регистрира каде имаме загуба на вода. Што тоа ќе значи за предпријатието, дали ќе треба да реагира за да се намали таа загуба и генерално што ќе значи за градот и за граѓаните кога ќе се намали загубата на вода. Токму така, целосно компјутеризиран, автоматизиран процес кој што ќе детектира каде е проблемот, односно каде е загубата на вода. Доколку е дефект, јавното предпријатие ќе спрати екипа, ќе го санира, со тоа автоматски заштедата на вода ќе се покаже заштедата на вода. Од другиот аспект ќе останат финансиски средства во јавното предпријатие кои што нималку не се за подценување, станува збор за повеќе од 1 милион евра на годишно ниво, кои што јавното предпријатие не може да ги фактурира поради тоа што не може ни да ги детектира каде се загубите на вода. Водата ни оди во неповрат практично. 62% имаме регистрирана загуба на вода. Поголемиот дел е од дефекти кои што немаме увид каде се, некаде понираат по земјата, а помал процент од нив ќе покаже праксата дека се диви приклучоци. Како што кажав, ако се намали загубата на вода за само 20 до 25%, јавното предпријатие уште во првата година ќе ги врати инвестициите кои што се потрошени за имплементирање на скала системот. Ако се заштетите поголеми, пари ќе останат во предпријатието за раст и за развој. Долги години се говори за таа загуба на вода, очигледно тие се две работи, за старената водоводна мрежа, загубите на вода и се тоа е губење на пари и инвестиции кои што треба да ги има самото јавно предпријатие, кои што биле поголеми во таква ситуација. Да ве вратам на моментот, споменавте механизација, како стоите во поглед на обновување на механизацијата за собирање на смет, за чистење на улиците, дали се обновува редовно и што ново има добиено јавното предпријатие од тој аспект за услугите на граѓаните? По периодот од кога сум назначен за ВД директор, од август 2024 година, до сега набавивме 7 специализирани возила. Набавивме 2 смекери, односно камиони за подигање на комунален отпад. Набавивме една цистерна која што ја користиме за миење и за перење на улици и за дотурење на вода во согласно потребите на нашите граѓани. Набавивме 2 возила за миење, метење и перење на улиците, тоа се познатите метларки со поголем капацитет, една половна и една нова. Новата ја добивме пред само 2 недели во соработка со Источнопланскиот регион и со директорот Трајче Здравков. Набавивме еден булдожер кој што е стациониран и врши работни задачи и активности за уредување на градската депонија и едно мултифункционално возило Авант, исто така ново, кој што има повеќе намени, го користиме за косење, за миење, за
го користиме за во оние тесни сокаци, улички, Што немаше пристапи, како механизација, полесна механизација за копање на ровови, за покривање на ровови и така натаму. Како е вклучен јавното претпријатие ИСР во кога се реконструираат улиците, дали таму најчесто јавното претпријатие работи кога треба, бидејќи знам дека беше планот и постојано се говори за да не биде дека се асфалтира па пак се копа, да се заврши се друго. Колку овде работевте во последниот период? Токму така, значи со почетокот на оваа сезона јавното претпријатие во соработка со општината ја промени водоводната и канализационата мрежа на двете единствени улици кои што се асфалтира, ако добро се сеќавам, Питогули и Дуго село. Таму ја комплетно променивме подземната инфраструктура. Во наредниот период ќе следуваат промена на водовод и канализација на улиците Пролетерска, на улици во 3 чешми во должина од околу 1 км 1000 метри, улицата Битолска, улицата Свети Николска, улицата Митко Цецов и Борис Кидич, која што и претходно споменав, која што е рак рана на општината. За таму имаме веќе целосна техничка документација, имаме техничко решение. Кога ќе дозволат условите за работа, односно кога ќе процениме дека ќе се намали малку оној сообраќаен метеж, ќе пристапиме кон целосно затварање на таа улица. Во моментот се прави техничко, односно сообраќаен проект за изменет режим на сообраќај. Кога ќе го обезбедиме и тие дополнителни документи, ќе почнеме со реконструкција на таа улица. Дали тоа значи дека практично понекогаш треба, дека не може истовремено, знам дека еднаш имаше, навечер беше малку затворена улицата, па веднаш реакции. Значи, не може да се одвива сообраќајот, треба малку повеќе зафат, зборувам за Борис Кидрич, предпоставам, бидејќи на 2-3 места во последно време се случуваше таму дефект. Техничкото решение на Борис Кидрич, новото техничко решение предвидува исто така две паралелни линии кои што треба да одат од двете страни на улицата. На едно место дури ќе имаме и прекоп, односно премин преку улицата. Од аспект на побрзо, поквалитетно, навремено завршување на работните задачи, па и тука во голема мера мораме да ги земеме и безбедноста при работа на нашите вработени. Полесно манипулирање со самата механизација, најдобро би било, сите проценки покажуваат дека најдобро би било таа улица да биде затворена за одреден временски период. Во секој случај побезбедно за да се работи. Што се другите предизвици моментални од аспект на активностите на јавното претпријатие ИСР? Една фина и културна активност, односно возобновувањето на буквално целата инфраструктура во зоопаркот во Штип. Изградивме неколку нови живеалишта, неколку стари реконструиравме, ги подобривме условите за престој на животните, хортикултурно го одржуваме и го обновуваме тој дел од зоолошката градина и за изненадување на младите, веќе секојдневно ги адаптираме и ги донесуваме оние нови најавени видови на животни, кои што сите на едно место ќе можат да ги видат за великденските празници. Се планира ли нешто за великденските празници, посебно во зоопаркот? Има некоја активност која што традиционално ја организира општината. Има некои таму активности за кои што ќе бидат поврзани практично со зоопаркот. Токму така, ќе бидат во самиот зоопарк и дечињата ќе можат за прв пат овде да видат коати, лемури, ќе го видат волкот, имаме неколку нови видови на папагали, имаме бодликави прасенци, имаме виетнамски прасиња, имаме уште едно ново мајмунче павилјан, донесовме ему, така да зоолошката е збогатена за повеќе од 10 нови видови. Интересно е, мислам дека за разлика од динопаркот, зоолошката градина зоопаркот останува го раководи јавното претпријатие ИСР. Апсолутно таму не се наплаќаат билети? Јас не сум бил. Не, во моментот не се наплаќаат билети, ако имаме донесена одлука на управен одбор со кој што можеме да наплаќаме билети, меѓутоа ќе видиме согласно нашите финансиски можности, доколку представува терет, можеби ќе почнеме со наплата, меѓутоа сега за сега останува вака. Имате ли отприлика евиденција колку е посетено? Мислам, дали се забележливо е колку граѓаните посетуваат? Значи, по отварањето на динопаркот и по
обновувањето на инфраструктурата во зоолошката градина, видно се забележува промената на подобро, значи посетеноста е енормно зголемена, немаме евиденција затоа што не наплаќаме карта, меѓутоа сме задоволни од секојдневната гледка која што јас како директор, нели, кога правам обиколка и кога отидам во зоолошката градина да видам што работата или докаде се работните активности, буквално сум изненаден од бројот на посетители и позитивно сум изненаден за тоа. Сега да одиме со оно што јас реков на некој начин, болните точки и проблемите се детектираат преку реакциите на граѓаните. Нашата емисија Проблем или песна најдобар илустратор за тоа, ќе одиме со неколку не посебни проблеми, меѓутоа како области за кои што се јавуваат, најпрво би одел со тоа дека често пати се јавуваат граѓаните за така наречени диви депонии. Диви депонии имаме и, нели, ајде на Камеријанина црква кога ќе исфрал некој шут и отпад и слично. Имаме и во самите населени места, Сењак 4 се споменува и некои други. Како реагирате и како доаѓа до тие такви диви депонии? Ние дивите депонии ги третираме секое место на кое што е одложен отпад, а не му е местото да биде таму. Значи, диви депонии буквално собираме секој ден на преку 20-30 позиции до самите контейнери. На дива депонија наликува кога ќе се исфрла околу контейнери. До самите контейнери. Иако постои нели, акцијата за собирање на каба со отпад, граѓаните, не сите, ја знаат таа мерка и сврлаат каба со отпад, и сврлаат по кукњиња, и сврлаат се што до контейнерите, дури и во контейнерите. Тоа представува дополнителен проблем затоа што луѓето кои што одат со специализирани возила за собирање на комунален отпад, мораат прворачно да го испразнат тој дел однесен од ветен отпад, кој што е во амбалажата, нели, или во самиот контейнер, за да можат да го одложат комуналниот отпад. Таа ситуација се детектира, утре дента веднаш праќаме трактор со дополнителен број на работници да можат да го исчистат тоа место. Значи, буквално, дива депонија за мене е и 1/3 или 1/4 од сите позиции на кои што се поставени контейнери за одлагање на комунален отпад. Имаме и еден друг вид на диви депонии, односно каде што има, да речеме, поголема количина на градежен шут, на исто така по кукњина на некои нели што не ни треба дома, што не ни треба, го исфрламе на такви места. Кај можеме. Таму веќе активираме и тешка механизација, камиони и липкери и се справуваме со тие секојдневно. По секоја пријава добиена на кол центарот, автоматски влегува како работен налог и најчесто веќе наредниот ден се интервенира на таквите места. Јас мислам дека, не сум одам на кон Миријанина црква и кон тој дел натаму, тоа беше како некое место кое што е како некаде да си мисли дека таму треба да има депонија. Контролирате ли, како се контролира, дали одат инспектори и како дознавате за ваквите, ова се неубави гледки во секој случај? Ние на неколку наврати правиме акции, планираме и сега уште една таква поголема акција за неколку дена на тој дел од Миријанина црква. За непол месец дена ќе ги имам првите резултати и дали функционира онаа чуварска или редарска служба која што ја поставив таму во 2 смени. Сега за сега можам да кажам дека само делумно го имаат ефектот за кој што се ангажирани, затоа што најверојатно треба и 24 часовен надзор. Таа територија е малку поголема, малку е потешко да се чува, меѓутоа повторно ќе речам, ние не можеме толку да исконтролираме, да изчуваме, колку што несовесните во наводници граѓани можат да направат такви депонии. Сепак треба помош и од граѓаните во секој случај, за да полесно работи јавното предпријатие. Рековме дека вегетацијата започнува и мислам дека ќе има јавувања постојано за косење на тревата на многу места. Како овде ќе одговорите, рековте дека ќе имате зголемување на дел од работните, односно на кадрот кој што ќе го работи тоа, но често пати да се задржиме на гробиштата, кај што секогаш се вели, мислам многу често има дека од една страна дека не се одржувани, дека ќе се запустат во трева, ќе обрастат, втора работа дека нема од каде да наполнат вода. Тоа се јавувањата, тоа се кажувањата, што се презема таму? Нашите граѓани знаат дека со купувањето на гробното место, тоа преминува во нивна собственост. Добро знаат дека и одржувањето на гробното место е нивна обврска, меѓутоа јавното предпријатие
секоја година, па и оваа година, ќе излезе во пресрет и ќе ги уреди, ќе ги искоси сите зелени површини на гробиштата. Од аспект на водоснабдувањето, можам да кажам дека повеќе од често менуваме чешми на и оние славини на гробиштата, меѓутоа не знам од кои причини многу малку време траат. Со секоја, како што кажав, пријава имаме одговорно лице кое што навремено ги менува, меѓутоа, нели, ние не можеме да бидеме присутни цело време таму, работиме многу често и по пат на добиена пријава и наредниот ден веднаш ја санираме. Инаку таму во одреден дел од гробиштата каде што постои проблем повеќе години дека нема доволен притисок, сега со пуштањето на линија 2, со растеретувањето на оваа која што е постоечка линија, ќе биде трајно решен и водоснабдување, ќе биде трајно решен и притисокот кој што во одредени моменти го недостасува. Притисокот да, меѓутоа ако се уништува чешмите, ако се уништуваат, џабе ќе биде притисокот. Јас бев сведок пред некој ден, баш за жардинјерите покрај Отиња забележавме, ама тоа можеби не толку страшно, беше некоја постара жена и не толку стара и си бараше цвеќенца да си зема. Ајде, тоа не е толку страшно, барем не ја уништено, но не сме одговорни кон она што ни е околу нас. Сега, исто така, реакции во емисијата има често пати се јавуваат луѓето за сечење на дрва, крошни. Овде, веројатно, најчесто ќе се јават прво во Евана или на други места ако има кабли, потоа кај вас. Колку овде можете да одговорите и колку одговарате? Долгогодишен проблем, наследив преку 160-170 решенија кои што чекале да бидат процесуирани повеќе од 3-4-5 години. Тоа значи постапка, луѓето пријавуваат и се донесува решение. Без решение не може да отиде никој. Токму така. На јавна површина, доколку смета граѓанинот дека тоа дрво треба да се отстрани, поднесува барање до комуналниот инспектор, истиот доколку е оправдано, ни издава решение и да постапиме по истото. Дали за кастрење, дали за сечење на дрвата. Како што кажав, кога дојдов на функцијата директор, наследив во моментот затекнав повеќе од 160 такви решенија за кои што во годините наназад не се постапувало. Преку преземени конкретни дејства на лице место утврдивме дека 120 или 130 од тие 150 можат и треба да бидат отстранети, а останатите, да речеме, 20 на такви дрва не се ризични, не представуваат проблем за минувачите, не се толку така итни и тие ги оставивме. Значи за период од 5-16 месеци исековме околу 120 такви високоризични дрва. Се пријавуваат ли уште? Пријавуваат ли граѓаните? Буквално секој ден. Буквално секој ден, меѓутоа таа активност не може да оде до недоглед. Ние ако исековме 120 дрва, во изминатиот период засадивме повеќе од 500 или 600 садници. Не сакаме да ја унаказуваме природата и животната средина. Ние сме предпријатие кои што се грижи за животната средина. Можам да апелирам до граѓаните да не бидат поведени од нивните лични индивидуални желби за сечење на некое такво дрво, затоа што стручните служби во многу случаи го велат токму спротивното, дека тоа дрво не треба да биде исечено или отстрането. Ама ние понекогаш сме поголеми експерти од оние кои што знаат повеќе од нас и така ни се случува. Една работа, она што го гледаат граѓаните, да, водоснабдувањето го чувствуваат кога ќе има проблеми, канализацијата исто така, меѓутоа кога станува збор за јавната чистота, сите гледаме. Колку има, зборувам од кадровски аспект, механизација споменавме, колку има капацитет и можности, колку сте задоволен и како планирате да го одржите градот. Бидејќи ние можеме што сакаме да правиме, ако гледаме ѓубре по улиците, натаму нааму, мислам дека ќе има незадоволство. Не говорам дали е така, само прашувам каков е капацитетот и какви се плановите, можеби за набавка за плюс опрема за чистење, бидејќи ако градот не ни е чист, залудно е се. Токму така. Значи, сето она кое што ни е дадено по програмата за работа, навремено го чистиме и го одржуваме. Останува време
Со набавката еве сега нови специализирани возила за миење, за метење, за чистење на улиците, онаа цистерна исто така за чистење, за миење на улиците. Останува време дел од овие работници да ги пратиме на други рони, односно да влеземе и по населбите каде што досега никогаш не било фатено од човечка рака. Така да сега веќе ние имаме секојдневно постојано имаме екипи во автокоманда, имаме во Баби, имаме во 8 ноември. Зборувам не по булеварите, туку низ самата населба по споредните улици. Со набавката на новата механизација ги ротиравме работниците, ги заменивме со таа работа ја врши механизацијата, а работниците ги пренасочивме по оние места каде што механизацијата не може да се движи. Така да јас лично сум задоволен, како што кажав, освен она што ни е по програма за работа, работиме и дополнителни активности кои што се вон програма, а се со цел за граѓаните да имаат почиста околина и животна средина. Чистата околина, од друга страна сакам и да не биде убаво, да не биде зелено, колку што знам, целото течение на Отиња имаме паркови површини, имаме 8 ноември, имаме во населбата Баби, имаме во Дузлак, некој ќе заборавам, сигурно Кртеке, сето тоа треба да се наводнува. Имате ли решение за тоа и дали секаде има поставено системи за наводнување? Во текот на почетокот на пролетта, екипите на Парк Илово Зелено во соработка со екипите на Водовод ги интервенира и ги проверија и на тие места каде што имаше некои недостатоци, заменија дел од разводната мрежа во зеленилото и во парковите површини. Тие се тестирани, можеме во секое време кога ќе биде потребно да бидат активирани за да се наводнува зеленилото. Така да од тој аспект нема да имаме никаков проблем. Сите паркови површини се покриени со прскалки, со црева, со довод и така. Ќе ве вратам наназад малку во времето, кога започна да се гради паркот, новиот парк кај до Брегалница, практично, до Лидл што ќе биде. И патеката кога се правеше. Прво патеката кога се правеше се велеше може да има опасност по бунарите таму, па кога започна да се прави овој парк се велеше дека може да има опасност. Колку од оваа дистанца наназад погледнато и сега кога се гради, колку има реална основа на такви обвинувања или тоа беа само дневно политички обвинувања? Колку ни се заштитени? Секаде, не говорам само таму изворите на водот, мислам со кој се снабдува градот за пиење. Со самото ширење на градот, со зголемувањето на населението, на популацијата, со доселувањето на со вработувањето на луѓе кои што работат во индустријските зони, и во други правни лица од страна од другите градови, значи населението во Штип се драстично се зголемува. Па и станови се изградија многу, нови стамбени единици. Токму така. Значи, оној капацитет кој што го имал бунарскиот систем бил некаде околу 80 до 90 литри во секунда. Што би значило, во превод значи дека денес ако треба да ги користиме тој капацитет, повеќе од половина од градот нема да има. Колку литри му треба на градот во моментов? Од прилика. Еве во пикот трошиме по 250 литри во секунда, некој просек 170-175, а бунарскиот систем поседува капацитет од 80-90 литри во секунда. Значи практично со водата од Злетовица практично ние го надополнуваме се оно што евентуално недостасува. Не го надополнуваме, туку целосно. Во моментот само целосно ја користиме водата од Злетовица и имаме на располагање издачно со капацитет колку може да преработи филтер станицата, а тоа е до 300 литри во секунда. Инаку бунарите во паркот Иднина се заштитени, меѓутоа тие ќе бидат користени како техничка вода во ситуации кога има некои непредвидени услови, така да се прави тамо техничко решение. Тие не се запоставени, меѓутоа ќе се користат единствено како техничка вода во период додека има некои интервенции на главниот водоводен систем. Филтер станицата, ние сите, бидејќи тоа се времење наназад кога се изгради, па кога се употребува и сето тоа, па имаш и објаснување како функционира, сега земаме здраво за готово дека ја имаме.
Како се одржува и во каква кондиција е филтер станица, бидејќи тоа е практично основниот услов во моментот Штип да има вода. Здрава и чиста вода за пиење. Колку е во кондиција, колку таму, знам дека нели сепак тоа е стручна работа, сепак тоа е опрема која што е еднаш поставена, но не е сето тоа вечно. Веројатно сака одржување. Опремата која што е поставена е софистицирана и едно од најмодерните на Балканот. Пред неколку дена имавме делегација посета од Солун, од Грција, и беа вчудо невидени од тоа како еден Штип, еден мал град поседува таква модерна филтер станица. Меѓутоа, убаво спомнавте дека таа филтер станица не се одржува сама. Согласно нашите законски обврски, имаме соработка со компании кои што се сертифицирани и лиценцирани за одржување на филтер станицата. Меѓутоа, можам да кажам и дека таму поработивме и потрошивме добро време за пронаоѓање на млад надежен кадар кој што би ја презел работата во филтер станицата, затоа што поголемиот дел од извршителите кои што сега работат или отидоа или ќе одат во пензија. Дефицитарни кадри како биохимичари, како лаборанти, како IT техничари, електроинженери успеавме да најдеме, ги вработивме таму и можам да кажам дека филтер станицата, да речам, има светла иднина и во тој дел. Граѓаните малку знаат на кој начин. Затоа велам, некој ќе каже што ќе бара таму хемичар, што ќе бара таму инженер, не знам што, нели вода. Ама не е баш така. Процес во кој што јас не сакам детално да навлегувам, меѓутоа дефинитивно сложен процес кој што бара целосна 24 часовна посветеност, мониторинг, разбирање и моментално функционира безпрекорно. Како што кажав, имаме и млади, нови вработени кои што се желни за наука, се желни да го научат производниот процес, а со тоа ќе во наредниот период ќе можете целосно да ја преземат работата. И одговорноста се разбира, добре. Затоа што во секој случај мора да се обновува кадрот, реков, тоа е навистина нешто што не е веќе ситуацијата бунарот и водата стигнува. Има многу процедури кои што ги имаме, такво дојде времето. И сега, како на јавното предпријатие ИСР делува ова што ни се случува секојдневно, веројатно дополнителен удар во сите области, меѓутоа цените на енергенсите, кризата економска која што се чувствува секаде, предизвикали одредени проблеми во јавното предпријатие ИСР и каде може да се почувствува? Сите оние јавни набавки кои што ги имаме склучено пред оваа криза, добавувачите редовно ги испорачуваат и по цени кои што се понудени пред кризата. Меѓутоа имаме најави дека во наредниот период оние јавни набавки кои што ќе бидат предмет на јавно надавање, дека можеби ќе треба да очекуваме нешто по високи цени. За нас тоа дефинитивно, тоа дефинитивно за јавното предпријатие е голем удар. Меѓутоа, со едно домаќинско рационално работење ќе гледаме да тие обврски ги сервисираме, да најдеме начин да... Во крајна линија граѓаните да не го почувствуваат тоа, бидејќи нема да го почувствуваат во никој случај, меѓутоа сето тоа е терет на менеджментот, на работниците. Подолго време не се говорело, никаде не сум слушнал, најави, ајде да видиме цените на водата, па затоа не сакам ни да го поставам да не ја предизвикувам судбината. Стабилна е цената на водата. Цената на водата и воопшто на услугите на јавниот цената на водата ја утврдува регулаторна комисија и оваа година заклучно со крајот на 26-та имаме дефинирано цена на вода. Така да во тој дел нема да почувствуваат никаква разлика или граѓани. Споменавте да завршиме со тој дел кој што секој се говори за јавното предпријатие ИСР, не треба за ништо да се молчи, за се треба да се говори. Споменавте дека кадри веќе доаѓаат пред пензија, заминуваат, треба да се обновува кадрот, а од секој се говори дека има дисбаланс во луѓето кои што се на терен и работат и луѓето кои што се во канцеларија, ајде народски кажано. Дали тој дисбаланс е веќе колку толку избалансиран, како стоите со кадар, што е она што е план во поглед на вработување, во поглед на потреба од работна сила во оваа година, во овој дел од годината што останува? За
моја среќа или за во интерес на перспективното работење на јавното претпријатие, можам да кажам дека во периодот кој што измина, сите оние критични места по однос на вработување ги потполнивме. Значи, така да во наредниот период нема некои драстични позиции, немаме притисок на позиции кои што се дефицитарни, а за кои што немаме замена. Значи, делот на филтер станицата е обезбеден, делот на водовод и канализација, јавна хигиена, комунална хигиена, паркови зеленило, ротираме, природата на работа го дозволува тоа. Оние бунарски системи кои што располагаме и резервоари, и таму имаме вработено веќе повеќе од една и пол година двајца извршители кои што веќе автономно, самостално работат и ги заменија оние работници кои што отидоа во пензија, така да од аспект на вработување сега сме стабилни, не очекувам некои драстични проблеми или промени. И да бидеме практични, се враќам на емисијата во која што јавувањата се можеби 50-60% поврзани со работата на ИСР во живо емисија во која што се јавуваат граѓаните и кои што бараат одговори од вас, ние ги добиваме и ги емитуваме. Што имате да им порачате на граѓаните, бидејќи понекогаш се сака да се реагира веднаш, некогаш ќе се каже не сте дошле толку и толку. Како одговарате на тие јавувања и што им препорачувате на граѓаните кои што се јавуваат и прашуваат? Многу често нашите анализи покажуваат дека граѓаните се јавуваат и кај вас во телевизија и на нашиот кол центар. По направената анализа гледаме дека многу од такви повици се покупуваат и се дуплираат. Генерално за секој тип на интервенција, без разлика дали е сложен или е некој банален или едноставен, реагираме првата наредна прилика. Најчесто наредниот ден. Кога станува збор за отпад, за несобрана канта, за некој кава со отпад, реагираме веднаш во текот на утрешниот ден. Кога станува збор за дефектна водоводна или на канализациона мрежа, таму се реагира во истиот момент на пријава. Пред неколку дена имавме дефектна водоводна мрежа која што настана во 2 часот по полноќ. Екипите дежурни се излегува на терен и си ја завршија својата работа. Во секој случај, задоволни сте од како функционира предпријатието и очекувате овие, па не се баш лесни времења, ако гледаме од аспект на кризата, дека ќе ги надмине, ќе ги поминете без проблеми. Што велите дека е дефинирана цената на водата, тоа граѓаните ги интересира најмногу и на услугите, предпоставувам. Од друга страна, летниот период, ако имате стратегија за добро водоснабдување, тогаш не би требало да има проблеми. Јас си посакувам успех во работата во интерес на сите граѓани кои што, како што рековме, нека се јавуваат, нека ги кажуваат проблемите, да се решават, ама понекогаш и да имаат трпение. Можеби не може секој да се стигне во истиот момент. Ви благодарам за гостувањето во нашата емисија. Граѓаните ќе прашуваат, вие ќе одговарате и ќе ги решавате проблемите, така се гледа успешноста во работата на предпријатие кое што е во интерес на граѓаните. Благодарам уште еднаш. Благодарам за поканата. Почитувани гледачи, тоа беше директорот на јавното предпријатие ИСР, Александар Арсовски. Значи, така се реагира и така можете да ги барате одговорите на вашите прашања и понатаму во нашите емисии. А од друга страна имате разбирање понекогаш кога можеби нема да се стигне веднаш истиот момент, но нема да се остане. Сите сакаме да имаме чиста вода за пиење, сите сакаме да имаме чист град. Изгледа сите и треба да придонесеме за сето тоа. И тие кои што се платени како јавно предпријатие ИСР, и сите ние кои што на некој начин треба да придонесеме работата да им е малку полесна. Останете со ТВ Стар, се гледаме со ново издание Што мисли народот во среда.